До крајот. 20:15 стои на семафорот. 5 и Капетановиќ. Тоа се четворицата стрелци кај Работнички, да видиме кај Пелистер, 6 поени за Стајиќ, оние две тројки, 5 поени Антоан, по 2 поени за Мишковиќ и за Едвардс. 3 од 8 од позиција за три кошаркарите на Пелистер, само две погодија упатени топки од 8 за 2 поена, а сосема поинаку кај Работнички, на пример, 8 од 14 за 2 и по оние полувремето ја имаат домаќините од 9 разлика во досегашниот тек на натпреварот. Постојано Работнички во предност, два пати, мислам, само Пелистер имаше по 2 разлика. Тендира на висок пласман, а три пати едно по друго поред беа вице-шампиони кошаркарите на Пелистер. Кај Работнички многу понекако рамномерно распоредени, 13 поени по Лутак, од клупата Капетановиќ 8, по 7 за Робев и за Хот, со тоа што Хот има и седум скока, 6 поени за Виктор Ефремовски, 2 поени за Шошкиќ, шутот од игра за 2 поена кај Работнички 13 од 26, точно 50 на 100, кај Пелистер 35 проценти реализација, 6 од 17 ги вадат оние четири тројки на Стајиќ, од вкупно петте на Пелистер од 13 обида. Кај Работнички две тројки од 14 шута, што се однесува до скокот, 27 остварени скокови Работнички, од кои 12 во напад, девет повеќе скокови вкупно има Работнички од Пелистер. Битолчани имаат само четири скока во напад. Меѓутоа, пак ќе кажам, не е ова некоја разлика која што може да гарантира нешто посебно за домаќините. Очекуваме да биде многу поквалитетен.